Денеска во Мултикултурниот центар во Кочани се одржа ИПАРД Инфо ден за верификација на фарми и развој на мали бизниси, на кој присуствуваа земјоделци, физички и правни лица, микро и мали претпријатија, како и задруги од Кочани, и се запознаа со деталите и можностите што ги нуди оваа мерка. На јавниот повик, кој е отворен до 22 август, може да се поднесуваат барања за користење на средства за алтернативно земјоделско производство, производство на прехрамбени производи и пијалоци, алкохолни производи од овошје и пиво, колачи, тестенини и пекарски производи, чај и билни екстракти, зачини и билки, слатководна риба, ракови и мекотели и други производи кои не се наведени во листата од Договорот за функционирање на Европската Унија, производство на непрехрамбени производи, занаетчиски дејности, согласно Правилникот за определување дејности кои може да ги вршат занаетчиите, услуги во земјоделството, развој на услуги во руралното население и промоција на руралниот туризам. Висината на финансиската поддршка се движи од 1500 до 1 милион евра, не вклучувајќи го данокот на додадена вредност, а повратот на инвестициите е во висина до 65 одсто од вкупните прифатливи трошоци. Главната цел на оваа мерка е поттикнување на вработувањето и зголемувањето на економската активност во руралните средини, преку развојот и промоција на руралниот туризам, зачувувањето и развивањето на занаетчиските активности и мотивирање на руралното претприемништво, информираат од Платежната агенција.